Домувањето представува основна животна потреба и е едно од основните човекови права. Со оваа констатација, денеска во Кичево започна работилница на тема «Домување – чекор напред за подобра иднина на ромската заедница». Голем број на роми се уште живеат во импровизирани живеалишта без приклучок на електрична, топлинска, водоводна и санитарна мрежа, а најголем дел од оние што живеат во домови немаат имотни листови, ниту за земиштето, ниту за станбените објекти. Почнувајќи од проектот, значи проектот е финансиран од Европска Унија. Имплементатори на проектот се, значи, Сдруженијето Национални ромски центар од Куманово и Сдруженијето Авена од Кочани. А ние, Организација на ромската младина Бела Кула, сме подгрантисти на овој проект. Со тоа што проектот ќе се имплементира 6 месеци, иначе називот на проектот е, значи, домување, чекор напред кон подобра иднина на ромската заедница на локално ниво во Општина Кичево. Ќе имаме, значи, 3 информативни работилници, каде што ќе бидат поканети, значи, луѓето што се засегнати со проблемот на домување, а исто така ќе бидат поканети институции кои што исто се, значи, засегнати со овој проблем и кои понатаму мислиме да го решаваме, значи, со институциите на локално ниво. На работилницата беа презентирани повеќе закони, правилници, обврски, одговорности и препораки, кои како правни механизми можат да помогнат во сферата на домувањето. Во овој проект, значи, исто така спроведувавме анкетен прашалник во ромските населби каде што живеат и тој траеше некаде околу 30 дена. Според анкетата ќе се направи и анализа на прашалникот, па ќе видиме и од одговорите, значи, на самите жители кои проблеми ги засегаат во предлог на домување. Понатаму исто така, значи, ќе ги викаме институциите од локално та средина да ни помогнат и да го решаваме проблемот за домување во нашата заедница. Ова беше прва од предвидените 3 работилници, а останатите ќе бидат одржани во април и мај оваа година.